Добар ден, ученици. Денешната практична настава ќе реализираме во еден од современите објекти направени во градот Скопје. Тоа е музеот посветен на големата хуманитарка Марија Тереза. Значи, тука позади нас се наоѓа споменикот, позади нас е објектот. Ќе видите значи како архитектонски објектот е обликуван и внатрешно просторот како се организира еден музејски простор. Па сега полека значи да влеземе во објектот и да ги посетиме сите оние значени аргументи и експонати кои што се посветени на нашата најголема хуманитарка, значи мајката Тереза. Добар ви ден! Добро дојдовте во спомен куќата на мајка Тереза. Јас сум Жаклина и работам како кустос, водич и едукатор во спомен куќата на мајка Тереза. И имате таа чест што јас ќе бидам вашиот водич денешен. Слушнав од вас дека некои од биле во спомен куќата ја посетиле. Меѓутоа, бидејќи имам денеска улога на презентер со микрофон, нема да поставам прашања сеа на почетокот, него подоцна. Сакам да споделам, да го споделам моето знаење со вас, а тоа е дека да ви кажам дека спомен куќата на мајка Тереза е првиот музеј во светот изграден и посветен на мајка Тереза на ова место. Изграден е во 2008 година, почнавме со работа 2009 година. Значи, постоиме во светот 4 години и сме многу среќни поради тоа. Се надеваме и посакуваме да живееме со векови, столетија. Да ви кажам дека спомен куќата на мајка Тереза е изградена на местото каде до 64-65 година постоела католичката црква Пресвето Срце Исусово, каде што Гонџа или мајка Тереза, нејзиното оригинално име е Гонџе, турски збор и значи пупка од роза. Била крстена еден ден после раѓањето и го добила името Агнес. Била трето дете на Никола и на Драна Бојаджиу, потекнува од семејство со албанска националност, римокатоличка вероисповест, кои што живееле во денешно Скопје, поточно, овој регион, никога живееле тука, сме биле под Отоманската империја, како и еден период под кралството на Србите, Словените и Хрватите. Значи, Гонџа Агнес Бојаджиу живеела во тој период во денешно Скопје. Во Скопје живеела 18 години, каде што има следено основно училиште и средно училиште. По смртта на таткото нејзин, он има само 8 години, и бидејќи нејзината куќа била многу близко до католичката црква што била ново место, нејзината куќичка се наоѓала сега каде што е плоштадот на Скопје, нели статуата на војнот на конј, и кога одите према трговскиот центар, има на 50-100 метри десно, има едно мало паркче на кое што има метална плоча на која што пишува тука беше куќата на Гонџе Бојаджиу или мајка Тереза. Значи, по смртта на таткото она доваѓа редовно во црквата, наоѓала душевен мир и била доста религиозна. Покрај тоа што била чест посетител на црквата, била вклучена во хорот на црквата, земала учество во разни хуманитарни акции, пишувала поезија, читала Библија, свирела на инструментот мандолина. За време на веронаука, религија во црквата, она ја добива информацијата која пристигнува од Индија,
во редот на Исусовците во Хрватска, во Загреб, а бидејќи свештеникот тој ред работел тука во католичката црква, тоа писмо стигнало во Скопје. Во писмото било пишано дека во Индија бараат девојчиња кои што сакат да станат мисионерки. Гонџа Агнес Бојаджиу била 18 годишна и добила благослов од нејзината мајка. И она заминува од Скопје на 18 годишна возраст. Во придружба на мајката и на сестрата, одат во Загреб, прво на неколку дена тамо, и потоа Гонџа Агнес Бојаджиу влага во редот на сестри калуѓерки во Даблин, во Ирска, сестри Лорето, каде што Гонџа престојува 6 недели, почнува да го учи англискиот јазик и го почнува периодот на незиниот духовен живот, за да стане калуѓерка. Значи, ви кажав дека незината куќа била покрај плаштадот на Скопје, а овде ќе видите макетата на незината куќа. Таа е создадена од луѓето кои што го познавале семејството Бојаджиу. На овој дзид ги имаме прикажано, значи, фотографиите од животот на младата Гонџа во денешно Скопје. Тоа е таткото Никола, мајката Драна, Дранафила во превод значи Роза. Гонџа имала постара сестра Ага, постар брат Лазар. Евеа Гонџа Агнес Бојаджиу. Фотографија од старата турска чаршија, бидејќи имам информација дека таткото на Гонџа имал тамо продавница. Он се бавел со градежништво. Фотографија на семејството без таткото, бидејќи, како што кажав порано, таткото починал. Исто така, на овие фотографии може да ја видите убавата Гонџа. Тука е Гонџа со незината сестра Ага во национална облека. Тука е Гонџа заедно со незините пријателки. Гонџа се дружи со незините на другарки и другарчиња. Оди на излет во населба Нерези. Тука е Гонџа со незината сестричка. Тука Гонџа има 16 години. И ова е последната фотографија од Гонџа Агнес Бојаджиу. Зашто велам последна? Бидејќи на 18 години во црквата отец Јан Брековиќ, свештеникот редот на Исусовци, им ја сопштува информацијата дека во Индија барат мисионерки. Така да Гонџа заминува од Скопје. Овде ќе видите фотографија од старата католичка црква која што била ново место каде што се наоѓаме ние. Сакам да ви кажам дека овој агол во нашата галерија представува соба во градска куќа во почетокот на 20-тиот век. Предметите не се собственост на семејството Бојаджиу. За жал немаме предмети од нивната куќа, бидејќи е срушена за време на катастрофалниот земјотрес во Скопје 1963 година. Гонџа заминува од Скопје, оди во Загреб на неколку дена и после тоа оди во редот на сестри Лорето, каде што по 2 години духовен живот она станува калуѓерка. Бидејќи почнува нов живот, чист живот, Гонџа го менува нејзиното име. Решава да го земи името сестра Тереза. Тоа името на француската калуѓерка од градот Лизије, Франција, која што е прогласена за светица во 19-тиот век. Таа живела многу кратко, само 24 години. Меѓутоа правела толку многу чуда да она е прогласена за светица. Гонџа многу ја сакала сестра Тереза од Лизије, така да го одбира нејзиното име. Откако станала калуѓерка, почнала да работи во училиштето Света Марија во склоп на манастирот на сестрите Лорето во Калкута во Индија. Она била учителка по географија, веронаука и хигиена и работела на тоа поле 17 години. Бидејќи била доста почитувана и доста успешна во нејзината работа, таа е унапредена и станува директорка на училиштето. Тука сакам да го замолам вашиот соученик да
да сними молитви пишани од страна на мајка Тереза. За време на незиното патување, сакам да ви нагласам дека Гонџа ја напиша оваа прекрасна поема. Истата е напишана на хрватски јазик и е доста емоционална. Како што ви кажав, поемата на мајка Тереза, пишана од незината страна, за време на незиното 4-неделно патување од Ирска кон Индија. Имате среќа што на денешен ден, на овој дзид, за жал, нема да ги видите фотографиите од периодот кога Гонџа била во молитва, кога она станува калујерка и кога го зима името на сестра Тереза од Лизије. Но на овој дзид ќе ги видите фотографиите од познатиот хрватски фотограф Звонимир Атлетич, кој што ја имал за задача да ја фотографира мајка Тереза, почнувајќи од 1970 година, па до незината смрт. Значи, иако мајка Тереза била доста затворена кон публика, не сакала никој да ја фотографира, била многу, многу скромна, меѓутоа, Атлетич бил пријател и она дозволувала да он неа ја фотографира. Да ви кажам дека сестра Тереза работеше во училиштето како наставник 17 години, па стана директорка, потоа требаше да оди на духовни вежби од градот Дарџелинг кон градот Калкута, така да тогаш она го доби повикот на повиците. Кажува дека ја добива инспирацијата и кажува дека Исус Христ и говорал на неа, значи она слушала внатрешни гласови. Исус и се представил со зборовите жеден сум и она ја разбира Исусовата жед дека Исус не е жеден за вода, него Исус е жеден за љубов. Која недостасува во луѓето кои што секојдневно живеат надвор манастирот на сестри Лорето. Меѓутоа, делот нив и умираат, бидејќи се болниот. Лепрата, многу сирочиња живееле на улица. Никој не се грижал за нив. Исто така, Исус викал на мајка Тереза, ја кани со зборовите, дојди и биди моја светлина. И после 2 години, сестра Тереза решава да излезе на улица и знала дека не би била прифатена со облеката на сестри Лорето, калујерките, решава да ја облече националната индиска облека, наречена сари. Јас сум многу среќна, бидејќи во нашата галерија имаме авторизирани копии на молитви, писма, награди од мајка Тереза, меѓутоа во оваа витрина тука ќе видите дел од оригинално парче. Тоа е марамата, значи горниот дел од сарито на мајката, на мајка Тереза. На болните и на сирочињата. Немала пари да купи храна за нив, меѓутоа немала срам да оди и да моли на пазарите. Дајте ми храна за моите браќа и сестри. На почетокот може би била исмејувана, бидејќи не била индика, меѓутоа после тоа луѓето ја прифаќале како нивен човек кој што се гризи за нивниот народ. На овој дзид ќе ги видите фотографиите на мајка Тереза со сиромашните луѓе и со дечињата. Она 2 години работела, околу 2 години работела сама, меѓутоа во периодот тие 2 години 11 девојчиња и се придружуваат. Можам да ви кажам дека тие девојчиња биле нејзини ученички, кога она била наставничка, и кога биле на број 12 вкупно, тогаш мајка Тереза рекла, решила да го основа нејзиниот ред на сестри калуѓерки, кој што се нарекува сестри на љубовта. Редот во 1950 година е прифатен од страна на Ватикан, а во 65 година е прифатен од страна на папата Павле VI, за да може да излезе надвор од границите на Индија.
така да денеска може да најдете повеќе од 5.000 сестри на љубовта, повеќе од 1.000 браќа на љубовта, повеќе од 1 милион волонтери од различни профили. Они работат и живеат во 175 држави низ целиот свет. Сакам да ви кажам дека Гонџа Агнес Бојаджиу го напушти Скопје на 18 годишна возраст, меѓутоа се врати како мајка Тереза 4 пати. Архитекти, внатрешни дизајнери, геодети, градежници, гимназијалци. Дојдете кај нас и заедно да изградиме Илината. Здравко Цветковски, Скопје. Седумдесетата, 78-та година се сретна со католичкиот бискуп, со свештениците од православната црква, како и со представници на македонскиот црвен крст. Третиот пат доваѓа по настанувањето на прв добитник на Нобелова награда, роден во Република Македонија. Меѓутоа, ја велам дека од целиот балкански регион. И доваѓа во јуни 80-та година, кога станува почесен граѓанин на градот Скопје. Последната посета на мајка Тереза на незиниот роден град Скопје е во 86-та година. Целта на посетата е да ја купи куќата на сестрите на љубовта, редот која што она го основа. И денеска можете да ги сретнете сестрите на љубовта во нашиот град Скопје. Они живеат во населба Кисела вода и во нивниот дом. Они се грижат за 12 сирочиња. Тука ќе може да видите молитви пишани од мајка Тереза, нејзиниот завет, жеден сум зборовите на Исус, жеден за љубов. Ова се делот на градите нејзини, доктор Хонорис де Кауза од Јагелонскиот универзитет од Краков, Полска, фотографии од Нобеловата награда за мир. Тука имаме копија од дипломата Нобелова награда за мир. Сакам да знаете дека првата докторска теза напишана за мајка Тереза е остварена од јапонска жена, Хироми Тадајаши Кудо, која што е професор на универзитетот во Токио, во Јапонија, и која што ја има одбрането нејзината докторатура на нашиот универзитет. Ова е дипломата од нашиот универзитет Свети Кирил и Методи. Фотографии на мајка Тереза со принцезата Диана, фотографии со американскиот председател Реган и неговата сопруга Ненси. На овој ѕид ќе ги видите четирите посети на мајка Тереза. Значи, последната посета, 86-та, четири сестри. Денеска да ви кажам дека во куќата на сестрите на љубовта живеат една сестра калуѓерка, сестра на љубовта која што доаѓа од Индија, една е од Кенија, Африка, третата е од Албанија и четвртата е од Словакија. Може да сте ги сретнале сестрите на љубовта. Може некој од вас живее во населба Кисела вода. Не знам. Иако имала многу тежок живот, ја викам дека Бог неа ја оставил да живее на овој свет 87 години. Умира на 5 септември 1997 година и е погребана после 8 дена на 13 септември со сите државни почести во Калкута, Индија. Незиниот гроб се наоѓа во куќата на мајката. Така се нарекува куќата на сестрите на љубовта во Калкута. Каде што јас оваа година со Бог напред одам да истражувам. Министерството за култура ми го одобри мојот проект да идам во Калкута.
Da, ja работам со љубов. Да ви кажам, фотографии од незиното упокојување. Исто така, ќе видите фотографии од площадот Свети Петар во Рим. Тоа се фотографии за време на беатификацијата на Мајка Тереза. Значи, за да биде Мајка Тереза прогласена за светица, треба да помине две чекори. Едниот е процес на беатификација, другиот е процес на канонизација. Тоа се два процеса во католичката црква, истите постојат и во православната црква, во христијанството општо земено. Така да, едно од чудата кое што беше реализирано по упокојувањето на Мајка Тереза, на 19. октомври 2003 година ја прогласија Мајка Тереза за блажена. Значи, папата Јован Павле II за време на неделната света миса на площадот Свети Петер во Рим ја прогласи Мајка Тереза за блажена. Ова е официјалниот постер на Мајка Тереза по прогласувањето на блажена. Сега сме во процесот на канонизација и чекаме секој ден Мајка Тереза да биде официјално прогласена за светица. Иако за мене Мајка Тереза е светица, мислам дека и за вас. И да ви кажам дека она е мој идол и се гордеам што била родена тука, пошто јас сум родена тука и вие сте родени тука. И можам да ви кажам дека постојќи 4 години на овој свет, ние имаме повеќе од 100.000 посетители на годишно ниво. Мајка Тереза е глобално позната. Јас учев географија, ги учев сите држави, нели, сите главни градови по географија, предмет географија, нели? А денеска имам можност да ги сретнам луѓето од целиот свет, кои што сум ги учела во основни и средно училиште. И они се, вау, мада Тереза. И се надевам дека и за вас ќе значи, вау, мада Тереза еден ден. Толку од мене. Ви благодарам за вниманието, ви посакувам убав ден. Делете, сакајте се, споделете знаење, споделете љубов, сакајте се, не гледајте материјално, материјалното е небитно во животот, духовното е најбитно. Ви благодарам за вниманието.